без ограничување, слободно по свој избор. Членовите на фотогрупата Чкрап од Тетово ги представија своите дела создавани во изминатите 12 месеци. Сега можам да кажам дека успеавме пак да направиме одлична изложба, да се представиме со нашите најдобри фотографии од минатава и од сегашната всушност година. Иако имавме доста тековни проблеми околу организацијата, половина скоро од членовите наши живеат во странство или се од други градови од Република Македонија, успеавме на оваа изложба да имаме представено дури 20 фотографи со околу 60 фотографии. Допред некоја година, нашата традиционална годишна изложба ја одржувавме во декември, но поради временските прилики, верските празници и заради публиката воопшто решивме терминот да го префрлиме во октомври. Тоа се покажа како добар чекор и исто како и лани, така и годинава, ова изложба ја правиме и во чест и во пресвет на 11. октомври, нашиот голем празник. Чкрап има убава традиција на секоја своја изложба да промовира по некој нов член. Некогаш се тоа млади луѓе фотографи, некогаш се едноставно нови членови. И годинава имаме промоција на нови членови, може би не се толку млади, но и младите што беа лани, веќе се ветерани, годинава освоија некои награди на републичките изложби за фотографија. Значи, имаме најмладиот член, ми се чини, најмладите членови, тоа се Ханис Багашов и Јана Андонова, одат во прва година средно училиште, а најстариот, највозрасен член е доајенот и ветеран на фотографијата од Тетово, Миодрак Николич Панта. Сите ние другите сме помеѓу. 20 фотографии и трипати повеќе фотографии се најдоа во просторот на музејот на Тетовскиот крај. И годинава, своите креативни инспирации ги прикажаа и неколкубина фотографии од помладата генерација. Јас сум ликовен уметник, но преминав да работам со концептуална фотографија. Скоро 2 години се бавам кога го набавив целиот материјал. Мислам на опрема, на техничка опрема и гледам дека таа доста се вклопува во моето секојдневие, затоа што неизбежна е традицијата со која што е наследна практично од мојата фамилија и јас некој начин се пронајдов во правењето на некоја паралела помеѓу традиционална и дигитална фотографија. Јас цел живот се среќавам со фотографии, но неодамна решив посериозно да се бавам. И ова е прв пат мои фотографии да се изложат на годишната изложба на фотоклубот Шкрап. Фотографите се хроничари на едно време, но и презентери на случувањата, погледнати од свој агол. Играта со фотографскиот апарат ги прави препознатливи. Бројни изложби, награди, признанија. Годинава која изминува за тетовските фотографи беше беричетна. Следната ќе донесе нови предизвици. Изложбата на фотографии е дел од редовните активности на фотогрупата Чкрап и представува годишно презентирање на случувањата.